ovaj projekt. Визијата за Македонија СДСМ ја промовираше во Штип. Пред граѓани, симпатизери и членови социјалдемократите ги кажа своите визии за економски посилна држава и побогати граѓани. Ние сакаме да ја коригираме нееднаквоста во обштеството. Што е нееднаквост за вас? Нееднаквоста има многу форми. Една главна е нееднаквоста во доходот. Освен ова, на трибината во Штип, СДСМ ја најави нивната 10-годишна стратегија за инфраструктурата. Во тие 10 години ветуваме изградба на автопатишта, магистрални, регионални патишта и локални патишта. Во овој дел можем да кажем дека за 10 години ќе инвестираме 3 милиарди евра во автопатска инфраструктура. Но и за вработувањето. Потребно е да инвестирате во нешто за да може да ви се врати назад. Затоа и ги зголемуваме парите за 4 пати. И велиме, владата на СДСМ ќе инвестира 22 милиони во мерки кои што ќе треба да го поттикнат вработувањето. Од Штип СДСМ испрати и порака да вработените во државната администрација. Да не се плашат од закани Социјалдемократскиот сојуз. Нема да брка никој од администрација. Стручно ќе остане да биде сервис на граѓаните. Освен промоција на новата платформа, трибината во Штип беше место каде граѓаните го искажаа своето незадоволство, особено во делот на работничките права. 80% фирмите се приватни кај нас, конфекција. Има, требаше да се дава ово, плата ќе ти даде повише, другите ќе ги вратиш нас. Кој има 21 одмор во годината и тоа платени, на кој му се пишени прековремените сати и колку се платени тие и многу други работи кои што не се почитуваат. По Штип СДСМ вакви трибини и средби со граѓаните најави и во останатите градови од источниот регион.